Дрва за огрев има во доволни количини, информираат од струмичката подружница на јавното предпријатие Македонски шуми. Оттаму ветуваат дека обврските по склучените договори за продажба на огревно дрво ќе бидат исполнети пред почетокот на грејната сезона. Според директорот Михаилов, струмичкиот регион има потреба од голема количина на дрва, но доколку се појави дефицит, очекуваат помош од соседните подружници. На оние кои веќе имаат направено договори, дрвата ќе им бидат испорачани, смируваат од Чумското стопанство Беласица. Како и секоја година, нели, постои така едно, искрено да кажам, еден страф кај населението за набавка на огромното дрво. Оваа година, како и минатите, јавното предпријатие Беласица Струмица гарантира на сите оние кои што склучиле договори дека дрвата во текот на периодот до грејната сезона ќе бидат испорачани. Ова го кажувам поради тоа што обврската која што ни е земена е многу помала во однос на количините кои што ги имаме посечено на терен, што значи количината од дрвна маса која што е веќе извезена на шумските патишта и е спремна за транспорт до урбаните склади од каде ќе стигне до крајните потрошувачи. Општо познато е дека Струмица и струмичкиот регион, мислам на четирите општини кои што ги покриваме ние како подружница, тоа се Василево, Босилово, Новосело и Струмица, се регион кој што навистина бара огромна количина дрва и тоа многу поголема од онаа која што ние реално може да ја произведеме. Токму затоа, како и секоја година, и оваа година е ветена помошта од соседните подружници која што би дошла и која што ќе го надополни тој дефицит кој што евентуално би се појавил на пазарот. Повеќето граѓани се уште немаат набавено огревни дрва. Дел се песимисти и се плашат дали ќе имаат дрва пред почетокот на сезоната, а останатите кои немаат склучено договори со македонски шуми бараат друг излез. Натлева. Мислите ли дека се скапи? Да. А има ли... Убедеш. Да, имате ли склучено договор, имате ли добиено дрвата со македонски шуми? Јас немам склучено договор, ама... Изгледа каснат дрва, гледам, доста луѓе чекаат. На дрва? Мислите ли дека се скапи? Да. А мислите ли дека има доволно количини за сите? Имате ли вие склучено договор со македонски шуми и дали ги имате добиено? Не, со шум, до македонски шуми не. Обезбеден сум. Знаеш, баше пред неколку месеца, 15 кубика, по 2500. Да, а скапа ли е таа цена? Што скапа, мисля? Скапа, нема по-ефтина. И си изплаки за мене важно. Своите по-скапа. Скапа, скапа може да се взема. Не бива. Цената на огревното дрво останува иста како и минатогодишната. Буковото дрво се продава за 2371 денар, а додека дабовото по цена од 2464 денари.